Центарот за јавно здравје од Битола спроведува теристичка дезинсекција во општина Ресен. Запрашувањето ќе се врши од земја денеска од 20 часот, а со дезинсекцијата ќе бидат опфатени зелените површини во општината, крајбрежното подрачје со посебен осврт на туристичките локалитети. Ова е првата фаза од теристичката дезинсекција со цел уништување на комарците, за кои, како што вели директорот на Центарот за јавно здравје, немало некои големи поплаки досега. Конкретно до нас не стигнале за голема појава на инсекти, посебно комарецот во овој дел, во овој термин. Меѓутоа, временските услови кои ги имавме со обилни водени талози, да речем, врнежи, кои создадоа и застојни води, значи бари кои се услов за размножување и развој на комарецот. Така да годинава очекуваме. Велам, времето погодуваше многу климатскиве услови за развој на биолошкиот циклус на комарецот. Дезинсекција ќе се врши во Стење, Царина, Отешево, Сирхан, Асамати, Претор, Сливница, Крани, Долно Дупени и селата Езерани, Долно Перово, Подмочари, Грнчари, Асамати, Штрбово, Наколец, течението на реките Брајчинска, Кранска, Голема река и колекторскиот систем во село Езерани, подрачјата околу каналниот систем на територијата на општина Ресен, локалитети со застојни водени површини и сите урбани населби и локалитети предвидени во планот и во програмата. Од Центарот за јавно здравје од Битола препорачуваат пчеларите и пчеларските задруги да ги преземат соодветните мерки за заштита на пчелите. Во случај на појава на неповолни временски услови, дезинсекцијата ќе биде одложена за следниот поволен ден. Досега дезинсекција е спроведена во општините Демир Хисар, Новаци и Могила.